Јепа. Еве, летово, полека, полека, си врви. Си врви. Сакам да кажам, еве, кај да е, ќе преврнит уш малце. Во ова летово годинава. Мислам дека годишното време лето, после овие поројни дождови, три месеци и студ и шо ти не, треба да се преименува. Место лето, клето да се вика. Е, значи, знаеш, такво е, клето. Штеди ти цела година. Оди барај патлиџани од зелено пазарче, полни приколки, паковај се, фрижидерчето, мало пешкирот за детето, столна лампа, шо знаеш, се најџвит. Одстрана, не знам, земи лепак, фластер, прашак за пециво, шо ти све не и за кого, море. Таман ќе стигниш до Плажичево, не мора Охрид да е, ето Халкидики оди ако сакаш, ама џабе ти е. Пак ќе ти заврни. Е, не лето, клето, море, клето. Порано се знаеше, јуни, јули, август. Готово. Толку беше. Септември веќе тоа друго е. Тоа е џубско лето. Први весници на летото се знаеше шо беа. Влечка со бела чорапа. Екзотика. Широки три четврти и капа од Чикаго Булс накриво. И си викаш: „Дојде летото.“ Еве и се овие, од Австралија, од Германија, од USA. Yeah, alright. Дојдоа нашите, почвит летото. Само ојш вака по улица и туку ќе слушниш: „Мам, мам, ајде да земе такси!“ „Hell no! Сака да пешача!“ Други потака, три чекори потака. „Мам, мам, глупо е овде! Ак ми се седи дете! Ак не, auf Wiedersehen мислешо!“ Абе, сочно е, море, сочно е. Имаше живот, имаше све. Сега, ништо, ич. Само живот има.